Сметам дека извештајот за уништувањето на премата треба да биде составен дел од годишниот извештај за работа на УБК, а не посебен извештај кој што треба да разгледуваме подоцна. Ние не бараме одложување, ниту бараме пролонгирање на работата. Напротив, сакаме веднаш, најбрзо, во рамките на можностите на УБК да го дополни овој извештај и извештајот комплетиран, онакав како што треба да биде, да го разгледаме на прва наредна седница која ќе бидат створени комплетните услови. Да добиеме информација во врска со настанот поврзан со опремата која што би била предмет на расходување во Управата за безбедност и контраразузнавање. Овој случај не треба да го одлагаме, како што предлага друг колега од Социјалдемократскиот сојуз, за да не се мистифицира. Треба тоа што го имаме како информација да го добиеме, тоа што ќе следи како информација дополнително исто така редовно да го добиваме и да биде дел од нашата расправа денес.